Тоа е вашето прашање. И тоа јас би вам кажано многу пати. Сега е моментот кога се носи ваква одлука, со оглед на тоа дека идната година и Европската Унија оди на избори, и Соединетите Американски држави одат на избори, и Северна Македонија оди на избори. После тоа ќе се прави нова комисија, нови тела на Европската Унија, што секако дека тој процес ќе го одолговлече во недовид. Меѓутоа, што се случува во меѓувреме? Ние сме виделе како изгледа чекање и неносење на одлуки. Значи, ние нашиот пат во европските интеграции го започнавме со Хрватска пред многу години. Денес Хрватска, која што донесе одлуки консензуални во своето општество, и тоа тешки одлуки, е земја членка на Европската Унија, земја која е дел од Шенген и земја која го има воведено еврото. Значи, држава која што практично е нова членка на Европската Унија, има воведено евро, за разлика од некои држави кои што се многу пред тоа членки на Европска Унија, меѓутоа немаат воведено евро по повелбата. Што значи колку напредувала Хрватска. А кај сме ние што сме го започнале процесот заедно? Ние дури минатата година, благодарение на одлуките на оваа влада и коалиција, ги започнавме преговорите со Европската Унија. А можевме да бидеме членки до сега. Меѓутоа, некој овде 11 години сакаше да промовира и да продава културно, историски, финансиски патриотизам, да ги подгрева чувствата на граѓаните, кои што се одразија негативно и на нашите односи со соседите, се одразија негативно и на односите внатре во општеството, и државата стана од лидер на интеграција заедно со Хрватска пред 17 години, заробена држава, хибриден режим, 140-та по слобода на медиуми во светот, со економски перформанси кои што беа исклучително ниски, дупло полоши од она што ги имаме денес. И да не забораваме, минималната плата беше на ниво од 8000 денари, во некои индустрии, како што се текстилната и кожарската, и пониски. Денес минималната плата е 21000 денари и ќе расне. Пензиите беа 7700 денари најмалите пензии. Сега се скоро дуплирани. Просечната пензија од 12000, сега е скоро 20000 денари. Тоа се економски перформанси благодарение на интеграцијски политики кои што ги води оваа влада. Бројот на невработени во мандатот на оваа влада е намален за 52%. Бројот на вработени само во една година е зголемен за 9,5%. Бројот на работни места кои што се платени над просечната плата расте. Ако со нешто се фалеа, тоа беа 360 милиони евра странски директни инвестиции во 2016 година. Минатата кризна година беа 760 милиони евра странските директни инвестиции. Се фалеа со бројот на вработени во странските економски зони. Па во 2016 година вкупниот број на вработени во странските економски зони беше 6000 вработени. Денес е 17500 вработени. Со плати дупло и повеќе повисоки од тоа време. Што значи дека таа политика која 11 години се водеше, даде само непосакувани резултати. Оваа политика на интеграција покажува какви резултати може да има позитивни ефекти врз граѓаните, врз државата и врз животниот стандард. И затоа треба по тој пат да продолжиме. Друга алтернатива нема. Вие, јас вчера имав интервју за една од националните телевизии, кажав дека, и повторно ќе повторам, мене на вистина ВМРО ДПМН ми наликува на папагал, и после мојата изјава пак истото го повторија дека избори сакаат. Нив што и да ги прашате, велат избори. Колку е сад да ги прашате, велат избори. Имате ли план? Избори. Што ќе правиме после избори? Избори. И тоа го прави 11 години. Избори по избори имавме и државата не мрна ниту еден милиметар. И ако ги погледнете позициите на ВМРО ДПМН во моментот, вие не можете да најдете ниту еден европски или американски политичар кој што стои на тие позиции. Има само еден политичар во Европската Унија кој што ги брани позициите на ВМРО ДПМН. Тоа е Никола Груевски од Унгарија.